Ja sam Dadar. Ja sam Karolina Gočeva. Da, ja sam DJ Shorty PK Pančo DNK. Ja sam Ilana Ristavska. Ja sam Igor Žambazov, a vije gledate emisijata Urban Tak na televizija 21. Овој джингл е само подсетување за вас дека во овој момент ја следите попладнивната емисија, односно попладнивниот магазин на телевизија 21 Урбан Так. Се дружиме понатаму се до 15 часот, 34 минути по 14 часот е токму сега. А следна наша некогаш беше всушност четвртокот резервиран за мода и некогаш четвртокот беше резервиран за Ивана Кнес и за рубриката каде што дрес кодот не беше наша главна тема. Денеска разговараме за шминка, некоја тема која мене ми е недостапна, исто како што порано ми беше модата, а ја поставивме како дали шминката е истакнување или пак покривање на убавината. Вашите мислења може да ги оставите на нашата Facebook страница веднаш под лайв стримот каде што емитуваме програма во живо, веќе испишана на вашите екрани и на ТВ21 и на тој лайв стрим исто така. Васе Дуковски заедно со мене во студиото, најпрво добро дојде. Здраво Кристијан. Ти благодарам што ме покани и здраво на сите што не гледаат денеска. Мислам дека не се во голем број, не знам колку, но мислам дека ќе бидеш доволно интересен за да им кажеш и да споделиш детали, барем од оној твој сектор. Во тоа сум сигурен, во тоа сум сигурен. Ајде, подготвен сум. Дефиниција за шминка. Со сигурност не е покривање на не нега и невнимание на кожата и на убавината. Пред се, нешто за кое што разговарам јас со сите клиентки е нормално хигиената, која што е број 1. И нормално дека со мейкапот се покриваат недостатоците и се истакнуваат поубавите делови на лицето и телото, но тоа во никој случај не е замена и не е изговор да не се внимава и да не се одржува нели телото и кожата да бидат здрави. Каква шминка се употребува? Јас немам поима, но... Јас за тоа и всушност се враќам да работам во Македонија, затоа што јас веќе 6 години не бев дел од... Не живеев тука, не работев и не учев тука. Зашто? И баш заради тоа се враќам, затоа што гледам дека многу мейкап артисти и ги силуваат лицата на девојките кај нас. И тоа навистина не ми се допаѓа, затоа што многу млади девојки со многу млада и убава кожа, многу пати се маскирани начин да навистина нивната природна убавина не е истакната, току баш се добива некој спротивен ефект. И многу девојки се и навистина плашат да отидат на мейкап артист затоа што ќе бидат маскирани и многу од нив се незадоволни, искрено ти кажувам. И има многу млади девојки со кои што јас работам и кој што нормално кога водите на мейкап, за да навлезат во водите на мейкап, мора да се почне со малку. И јас затоа препорачувам не full coverage мейкап, значи medium coverage мейкап, покривањето превод, не тежок, не дебел слој на мейкап и продукти кои што имаат високо ниво на покривање на кожата. Тој мейкап се користи како моментално што носиме јас и ти на телевизија, за спотови, за разни снимања, за пред камера, но тоа не е нешто што се носи секојдневно и што девојките треба да го носат на матура или било каква свеченост која што треба да ја прослава. Ке коментираме за тоа, поздрав до Ања Ветерова и до Давите Милков, кои знам дека не следат моментално во живо, ми стигаат нотификации, само да знаете. Еве, они се дел од јавниот живот, и Давите Милков и Ања Ветерова, но дел од јавниот живот се многу други ликови. Кој сакам да ги скоментираш најпрво пред да почнеме со другите теми, како се тие нашминкани, дали таква шминка треба да употребат или не, меѓу нив се политичарки, меѓу нив се исто така и познати естрадни звезди. Режија, доколку ни се подготвени сликите, да видиме. Може. Каролина Гочева. Па, мене искрено ова многу ми се допаѓа. Каролина е прва девојка со изграден стил и мейкапот, всушност секаков мейкап и стои на неа, но најмногу ја гледаме, најмногу што јас можам да приметам дека носи некој smoky eye, што и прилега супер, црвен кармин супер, дури гледа малку што носи на себе, тоа целосно одговара затоа што мейкапот нормално дека мора да биде во склад со фризурата и со
целосниот стайлинг. Мене ова вистински ми се допаѓа и голем поздрав до Каролина, која што на вистина секојаш изгледа перфектно. Ања Ветерова, Давид Милков и Марио Арангеловски, кои не следат моментално лайв, ќе побарам ваши коментари околу оваа тема, бидејќи гледаме кај сте веќе приклучени на нашата мрежа и не следите. Да видиме кој е следен на листата од познати јавни звезди и фаци од македонската естрада, Лила Филиповска. Лила, ова е сигурен сум некоја постара слика. Ова е фотографија кога Лила беше во музичките води. Океј, мислам, може би не е релевантно да коментираме за овој мейкап, бидејќи ова е сепак, не знам, пред 10 години. Искоментирај си ти, но не за годините. Но, во секој случај, добро изработен мейкап, Лила е убава и негувана жена, и ова ми се допаѓа, супер и стои, класично, по некој сваровски кристал. Работуваш со Ивана Кнес, но не, го немаш незиниот стил се уште. Извини, морав. Следна фотографија да видиме која следа на нашата денешна јас листа. Јас во секој случај пробувам да сум малку поблаг. И... Нема да се налодат. Маја Вукичевич, така да. Маја Вукичевич. Ова ми се допаѓа што го гледам тука, но Маја сум ја видела и во многу ситуации кога претерува со мейкапот. Дури сум ја видела и со малку помалку мейкап и без мейкап. И според мене многу пати изгледа поубаво со малку понежен мейкап, со не толку големи трепки, со ненагласени и очи и, усни. Јас мислам дека... Па, не сум сигурена, ма како и да е, тоа е дел од низината работа, така што ја поздравувам ако го прави тоа во секој случај. Добро. Следна фотографија, да видиме дали ќе имаме политичарка или се уште ќе се задржиме на пеачките и пеачите. Да видиме. Маријана Станиковска, вау! Океј, супер си, во секој случај, ова не е лук кој што го преферирам. Маријана е многу атрактивна девојка, која што изгледа супер, но многу пати сум видел дека со мейкапот и со стайлингот ја уништува нејзината убавина и... јас не сум за. На ова притискам X. Океј. Твој став. Кристијан, не знам ти каде гледаш, ама јас гледам во мейкапот и мислам дека се ова може да биде многу по-складно и по-убаво. Јас гледам се, коса, мейкап, имаш ланче, имаш купаки, имаш убавјалки. Јас мислам да одиме на нешто следно и ти конечно ми дадеш нешто што се случува во 2016 година, бидејќи Кристијан одиме напред, не се враќаме во 2002. Без разлика, треба да видиме кои грешки се правиле порано и дали нешто од ова се прави сега. Ајде да видиш темата. Следна фотографија, режија. Маријана, може да стаите во третот прозорче, не ми е мене проблем, искрено да ви кажам. Наде Талевска или се лажам? Да. Наде Талевска. Мислам, супер. Наде Талевска пред се е многу талентирана пејачка и на вистина ми се допаѓа нејзиниот глас. Брате, за ова се друго. Да се вратим на мейкапот. Too much makeup. Тоа е мојот одговор. Премногу мейкап, многу маскирање. Сум ја видел... на оваа слика... не и толку многу, но сум ја видел со многу, многу повеќе мейкап. Според мене многу пати претерува. Ова е една дури од понежните варианти во која што ја гледам. Следна фотографија, да видиме дали и следната личност ќе биде нежна, како што милува вас, да каже. Сара Мес. Еве, ова ти мислам дека да, ово годинешниот малце квалитетот на сликата е лош, но се забележува. Па се забележува. Мислам, Сара Мес е супер девојка, многу кул стил, ми се допаѓа што пробува нешто ново и тоа е за поздрав. Многу пати сум ја видел со многу бои на нејзиниот мейкап и тоа ми се допаѓа затоа што треба нешто ново и свежо на нашата сцена, барем според мене, и она е супер освежување, иако треба да внимава и едитирање на нејзините лукови мора да се случува, затоа што треба многу пати превод, скокаво... превод, многу пати скока во кич и мислам дека тоа не е начинот на кој што таа сака да се представи. Ова издание, мейкапот и фризурата ми се допаѓаат. Добро. Да видиме што вели следната фотографија и што ќе кажеш ти за истата, односно за мейкапот Ермира Мехмеди. Еве ти политичарка. Наша позната политичарка, ете јас за жал не ја следам политиката толку добро, но од ова што можам да го видам, пристојно, искрено, премногу нагласени образи. За оваа боја на кармин треба малку по-розиникави образи, а не толку портокалова боја. Очите се
добри. И мислам дека тенот може да биде малку попрофесионално изедначен за сите нели тие мали недостатоци и непреспиени ноќи кои што сум сигурен дека една добра политичарка кај нас ги има, треба да бидат покриени. Добро. Во ред. Еве прва критика за политичарка и тоа негативна. Да видиме следната фотографија дали ќе се појави Бети. Не се појави Бојан 13. Бојан 13-ка. Единствено машка која го ставивме овдека, бидејќи внимава на својот изглед. Супер, мислам, Бојан си игра со неговата мажественост и тоа е супер, зошто да не е, па треба и никој да направи нешто плюс во нашава сцена од тоа што се случува. Ова мислам дека исто така по-стара фотографија, затоа и мислам дека стилот на мейкапот е малку по-застарен. Па е, со сигурност, 3 години. Ако не знаеш, Кристијан, стиловите и трендовите се менуваат постојано, дури и неколку пати во годината. Така што една година е веќе... Добро. Е, па една... Не, бидејќи кажа дека не си многу упатен по тој свет на мода и убавина. Па мислам дека и една година направи огромна разлика во стилот на Бојан. Јас се последно што сум можел да видам е навистина на место и мислам дека супер што тој конечно малку си го најде своето место меѓу играњето со женско и машко. Тоа навистина ми се допаѓа. Така. Андријана Јовановска, дали ја знаеш од комплетна магазинот новинарката? Мислам дека не. Мислам дека ја знаеш, беше на комплетна на роденден. Да, бев, се запознав со некој тие таму. Лепотицата, најубавата. Немаш слика денеска да ми покажеш за да се потсетам, бидејќи јас работам со едно секојдневно со по 5 до 7 девојки и искрено не можам да го запамтам името и лицето на сите, а со комплетна магазинот не сум се работувал до сега, па затоа. Следна фотографија. Next. Супер. Ова е наша политичарка или се лажам? Да, јас. Да, јас сум сериозен дека 7 години или за Бета Канчевска Милевска е ликот кој веќе не знам ајде не се лажам, некој се додека е владат, додека ВМРО ДПМН е на власт, министер за култура. Не знам како супер. Јас сум тогаш во огромна грешка и дефинитивно малку повеќе морам да се вклучам во политиката. Ја беше многу застапена на медиумите бидејќи зборувала српски. Добро, супер, честито. И јас го зборувам тој јазик. Но овој мейкап мене ми се допаѓа за политичарка. Мислам дека е пристојно и мислам дека изгледа окей. Не сум сигурен каква е оваа пригода, но гледам дека седи на некој канцеларијско столче. Не состанок, не брат. Ова е дефинитивно за секојдневен мейкап и за состанок многу пристојно. Треба ли мейкапот да ги прикрие брчките? Не, мейкапот не може да ги прикрие брчките. А и тука гледаме супер насмевка. Јас не знам покрај супер насмевка како ти приметуваш брчки и мислам дека е нормално на секое лице. Ако се насмевнеш, малку очите да ти се на брчка, не? Извини. Не знам. Следна фотографија да видиме кого ќе имаме на големиот монитор. Кој е следен? Тамара тука. Тамара. Сум соработувала со Тамара и Тамара е супер. Ми се допаѓа што работи на својот стил, постојано го менува својот стил. Ја имам видено во секакви варианти. Како ти се допаѓа шмингава, односно некој? Овој мейкап ми се допаѓа. Дали ова некаков спот или не знам од што е, но Тамара изгледа супер прикладно, многу кул, до некаде и незиниот стил, но супер за шоу бизнес. Косата е исто така прикладна на сето тоа што го носи. Супер. Поздрав до Тамара. Поздрав и до Давид Емелков, кој моментално не следи и не поздрави нас во студиото. Фала многу. Додека да ја видиме следната фотографија, ќе те прашам колку се претерува примерно со еве споменавме ова кој е на спот. Дали ова прикладно за на спот или не? Односно Тамара Тодовска, сега е Весна Биби Петрушевска, ќе прокоментираш и низ. Да. Дефинитивно за на спот и за на камера треба малку попокривен мейкап и нормално дека тука малце може повеќе да се игра со бои и со се, но знаете, мейкапот не е најбитниот дел од целосниот стајлинг. Мейкап артистот е дел од голем тим кој што се грижи за стајлингот на една звезда. Тука се вклучува и облеката, се вклучува и фризурата. Многу пати ако еден елемент од сите овие делови кои што формираат перфектен стајлинг не функционира, тоа се гледа.
сакам да кажам дека исто така и на мејкапот му се дава многу големо значење кај нас. Верувајте, има многу девојки кои што само поради тоа што не внимаваат на фризурата и на тоа што го носат и внимаваат само на мејкапот или на само една од тие три ствари, работи не изгледа целосно. Според мене. Весна би имала Петрушевска? Па мислам дека вие дефинитивно ја одбравте најлошата слика од Весна Петрушевска што постои. Чекај. Во секој случај, најлошата. Ова е Весна Петрушевска кога излегла наутро од дома и мислам дека ова може би е прикладно за тој момент. Добро, за сите најдоправдани. Најпрво, Весна, ти се извинувам што сум ја одбрал најлошата фотографија. Јас мислам дека е најубава, барем според мене. Односно, не ги бирав јас, ајде се оправдам уште толку. Така што колешката која ги бираше, ти се извинувам во неизино име, најубава си, срцка си. На мене, јас според мене, Весна Петрушевска прво е супер актер и јас ја почитувам заради тоа. Не е стил звезда во Македонија, нема препознатлив стил, но секој пат кога сум ја видел на телевизија има совршен мейкап и изгледа супер. А ова, мислам дека не е дел од тие изданија. Добро. А да видиме дали следната личност од светот на... Супер, супер. Природен изглед, не многу мейкап. Океј, за ваква лепотица е потребен мейкап. Браво, Викторија, не потребен. Затоа и има многу минимален мейкап. Дури Викторија ја видов на некој списание на насловната страница пред неколку дена. И навистина ми се допадна што не само што се гледа дека е негувана и убава девојка, туку и не го силува нејзиното лице и кожа со многу мейкап. Што е супер. И ова е за поздрав и ова е за пример за сите млади девојки. И за овие претходно? За сите млади девојки. И за овие претходно? За сите млади девојки. И за овие претходно. Океј, да видиме следна фотографија. Сигурно ќе имаме некој добар лик. Ајде. Ова е Дунавка Трифуновска, ако не слажам. Од Македонија. Дунавка Трифуновска... Ми се допаѓа овој мој мейкап, се гледа дека професионалец го изработил тоа што го изработил. Нормално, јас моментално не ја коментирам Дунавка и незината работа, туку го коментирам мейкапот кој што моментално го гледам. Според мене, ова е премногу мейкап, но може би тоа е начинот на кој што таа сака да се представи. Според мене, пренагласени и уста и очи, премногу светки, се на едно место, но се гледа дека професионалец го изработува ова и изгледа добро изработено. Благодариме. Марио Рангеловски, поздрав до тебе. Вика вака, ќе ве поздравам и ќе ви посакам пријатно попладне. Коментарите ќе ги презентирам тек кога ќе дојдам во студиото, оти знаеш дека секогаш има нешто што да кажам. Ха-ха-ха. Имено гостинот рече дека зборува српски исто кој Бети, па така ќе го замолам да прокоментира една слика на српски, чисто да видиме дали ќе се придружи на Дунавка и Бети или навистина го зборува јазикот. Фали ми да речу. Скапор се. Ќе го задржиме српскиот за некој нареден пат, затоа што ќе отидеме со краток блок на реклами. Имаме ли уште фотографии само да добијам известување од режија? Да, ајде да видиме уште една баре. Може. Или пак да идеме со реклами, како сакате. Ајде уште една фотографија. Додека видиме уште една фотографија, веќе ја гледам. Елена Ристевска. Кристијан, стварно си ги одбрал најлошите фотографии. Се сложувам со тоа, затоа што сум видел и многу подобри моменти на Елена Ристевска во нејзиниот стајлинг. Не, па, Кристијан, ти тогаш требаше да ме прашаш, јас да ти помогнам во тоа, ако веќе не можеш да ги одбереш, не? Еве, за следниот пат се нудам да ти помогнам кога ги бираш фотографиите. За сепак да кажем и нешто позитивно, не? Така. Вака, Елена Ристевска... На оваа слика не можам да стигнам до мейкапот поради сето друго што се случува, но во секој случај толку е лошо. Пристојно. Се во ова што се случува околу, според мене да, го одвлекува вниманието на непотребни места, но... Види се, ова е крупен кадар од фотографија, каде што не можеш да кажеш дали е вака така или... Да, јас зборувам само за тоа што го гледам. Ако треба да го коментирам мейкапот, мислам дека може Елена Ристевска и тоа како она природно изгледа, како таа природно изгледа, да биде многу по-кул, многу по-модерна, многу по-2016 година. Така, Елена Ристевска, поздрав до тебе. Супер се срцка од моја страна, не се сакире воопшто. Не, немој да ги минуваш, да ставаш... Стоп, броја во мојата уста. Јас не кажам дека е лоша, туку само го искоментирав тоа што го видов, не? Така. Ова е Калиопи, така? Калиопи.
препознае. Супер, мислам, ова е повторно 2001 Кристијан, но во секој случај за тоа време не сум сигурен дека... Не 2001, 2015. Ова е 2015? Да, ова е 2015. Добро, на мене ми изгледаше како 2001, уште еден комплимент или негативен коментар, но во секој случај... Окей. Не, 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 кажи се. Премногу нагласени устни, премногу бела сенка на очите. Белата сенка не треба да завлегува во други делови на лицето како што е носот. Во никој случај бела сенка не се става веднаш под вегите, се става крем сенка која што изгледа малку поприродно. Подочниците не се целосно покриени. Премногу камена пудра се гледа мејкапот дури и на фотографија. Тоа е мојот коментар. Одиме со краток блок на реклами и се враќаме во студиото да видите што друго имам подготвено за коментари. Урбан так уште 2 минути до самиот крај, вас ќе бидеме многу кратки, концизни и јасни. Следното мое прашање гласи: што подготвувате со Ивана Кнеса, тоа да биде драматично? Со Ивана Кнес подготвуваме многу нови работи. За сите новости можете да, да ги видите на нашата драма Facebook официјална страна. И многу новости во наредниот период. Специјални пакети за девојки кои што сакаат да добијат комплетен стайлинг, шминка, фризура, облека. Има ли такви облека? Има многу такви девојки кои што сакаат само на едно место да дојдат и да завршат со сите главоболки. И вистинско место каде што тројца професионалци кои што си ја завршуваат вистински работата се во контакт и можат да едитираат работи за сето тоа да изгледа складно. Затоа така, кога одите на три различни места, тие тројца луѓе, колку и да се професионалци, немаат контакт и тогаш не може си да ви биде во добар склад. Така. Кариера Плюс? Кариера Плюс е центар за креативни курсеви, така, каде што на 25. и 26. јуни се случува дводневен семинар на Шминкај се сама. За поголеми детали на мојот Facebook Васе Доковски и на Кариера Плюс официјалната Facebook страна. Супер ивент, многу дружење и многу девојки кои што сакаат да научат како да се нашминкаат убаво. Ги поканувам, ќе биде супер. Така. Остави време за само уште едно прашање. Тоа прашање гласи: летна сезона, дали шминка за на плажа е потребна или не? Што препорачуваш? Никако шминка за на плажа. Никако шминка за на плажа. Не одете на плажа каде што е потребно да ставате шминка. Плажа е плажа. Единствено за летниот период, според мене и сите девојки кои што мораат да почнат да го практикуваат, е заштитен фактор, висок заштитен фактор за лицето и некоја лесна течна пудра и водоотпорна маскара, малку сјај и ќе сјаете целосно. Нема потреба од тешка шминка, сонцето си го прави своето, заштитата исто така е многу, така, многу битна. Васе Доковски, ти благодарам што беше дел од Урбан Так, се гледаме. Хвала ти тебе, благодарам и на тебе, се гледаме. Дојде крајот и на денешното издание, станете урбани, станете фини, останете со програмата на телевизија 21, следуваат Леж вести на албански јазик со колега Тартан. Пријатно од мене.